Кратко. За секоја побитна тема, ова општество се дели на две групи, тоа се многу екстремни ставови, без шанси да се приближат во овој контекст. Како би ја коментирале, дали во ова насока и псовката што испрати Апасиев до вас на социјалните мрежи? Знаете како ми го пропастиш пресконференција. Знаеш, и тој тип, минатата година, јавно ја псуеше Радмила Шекеринска. И отприлика знам за кој, за каква креатура се работи, кој резон има, знаеш. Меѓутоа, фарно не верував дека може да дојде во ситуација да ни псуе починат родител. Тоа ми е само една лична болка која не можам да ја разберам зошто имал потреба да ја искаже. Мојата мајка ја почина за пред 10 години и мислам дека беше крајно нечовечки псовката сама за себе, меѓутоа. Поготоа да ми псуеш гроб на почината мајка, тоа е нешто што не се простува. Таква работа, таков јавен став може да искаже човек кој или е ушмркан, или му фали нешто у главата. Јас стварно мислам дека тој психопат не е со сите што може вакви работи да постира на социјалните мрежи. Тоа е настан, изјава без преседан во современа Европа. Ви гарантирам дека избран пратеник во ниједен европски парламент не псуе починати родители на друг колега, политичар. Било како и да го наречам. И оно што во една рака прилично ми изненадува, е тоа што тој тип, знаеш, на Балканот, тие работи, особено ако имаш нешто меѓу нозе, ги кажуваш во очи вака. Тој немаше храброст да ми го каже, да ми ја каже таа псовка во очи, него се криеше во некој подрум и зад некоја тастатура и испраќаше пораки. И неговите пораки за сечење, бесење, колење, све ги испраќа преку Facebook. Друга страна, што да очекуваш од таква една гнида од човек, да ти дојде во очи и да ти го каже тоа, бидејќи знае кои се консеквенците. А не само ја, мислам дека секој нормален човек таква псовка за починат родител не би му простил. И знае што ќе добие во таква ситуација. Знаеш што, преку глава ми е од таквите Facebook патриоти, големи македонски мажиња кои не туркаат во обратна насока од демократија и од европските фундаментални вредности.